Истражувањето на агенцијата Брима Галуп го отвара прашањето дали по пандемијата и карантинот светската популација ќе биде пооптимистична за 2021 година. На прашањето дали сметате дека 2021 година ќе биде подобра, полоша или иста со 2020-та, повеќе од 2 од 5 анкетирани на глобално ниво одговориле дека следните 12 месеци ќе бидат подобри од претходните. 24% сметаат дека ќе биде полошо, а 26% дека ќе остане исто. Глобалниот индекс на надеж изнесува плюс 19%. Индексот на надеж во Македонија е над светскиот просек и изнесува плюс 24%. Во земјава речиси двојно повеќе анкетирани очекуваа дека 2021 година ќе биде подобра, дури 50%, во однос на оние кои очекуваа дека ќе биде полоша или 26%. 22% сметаа дека ќе биде иста, а 3% не знаат. Оваа година студијата на Галуп Интернешнл беше спроведена во повеќе од 40 земји, при што биле анкетирани повеќе од 38.000 граѓани во светот. На второто прашање во споредба со оваа година, според вас дали следната ќе биде година на економски просперитет, економски потешкоти или ќе остане иста? На глобално ниво, скоро половината анкетирани граѓани очекуваа дека 2021 година ќе биде година со економски потешкотии, дури 46%. 25% очекуваа дека ќе биде година на економски просперитет и близу на тоа сметаа дека ќе биде иста како и претходната. Сликата за економскиот просперитет на глобално ниво е под силно влијание на одговорите на граѓаните од Европската Унија, кај кој изразито доминира песимизмот. Ваквите одговори се должат на фактот дека пандемијата во многу земји на Европската Унија не покажува знаци дека е под контрола и 63% сметаа дека следната година ќе биде година на економски потешкотии. Во Македонија повеќе од половина анкетирани сметаа дека 2021 година ќе биде година на економски потешкотии, дури 52%, наспроти 28% кои сметаа дека ќе биде година на економски просперитет, а 18% очекуваа дека ќе биде иста како и претходната. Во Македонија во однос на прашањето како лично испитаниците се чувствуваат, има процентуално слични бројки. Односно 29% одговориле дека се чувствуваат среќно, 38% ниту среќно ниту несреќно, а 32% од испитаниците се чувствуваат несреќни. Индексот на среќа изнесува минус 3%. Анкетата во Македонија ја спроведе Брима на национално репрезентативен примерок, во кој беа опфатени 504 граѓани на возраст од плюс 18 години, во периодот од 1 до 9 декември годинава.